Основното училиште Ѓорѓи Сугарев од Битола доби сензорна соба, направена по европски стандарди. Сензорната соба е поделена на светол и темен дел со бројни реквизити со кои децата може да се забавуваат, да учат, а при тоа да се чувствуваат безбедно и сигурно, како и апаратура која ќе овозможи стимулација на сетилата, подобрување на говорот, помнењето, вниманието и концентрацијата. Сензорната соба е интерактивна соба која вклучува апаратура која ги стимулира сетилата кај децата. И од голем бенефит за овие деца, односно за децата со посебни потреби. Сензорната соба има светла и темна соба. Во светлата соба има апарати кои преку игра се стимулираат сетилата, а во темната соба е апаратура соодветна за стимулирање на тие сетила, како например сетилото за слух, за вид. Се прават тестови индивидуално за секое дете, во зависност од тоа дали е хипосензитивно или хиперсензитивно за некое сетило, се прави индивидуален план и по тој план одиме со секоја дете индивидуално работа. Потоа изготвена е програма од моја страна, која е вклучена веќе во училиштето. По таа програма ќе си одиме цела година. Секој ден земваме одреден број на деца, во зависност од тоа колку часови имаме, значи ќе бидат вклучени сите деца. Сега зависи од потребите на детето, дали ќе биде еднаш, два пати, три пати неделно. Тука детето значи чувствува мир, релаксација, го земваме детето од наставниците, го носиме тука и го враќаме со позитивна енергија. Собата чини над 30.000 евра и е донација на Сдруженијето од рака на рака од Шведска, основано од Марија Росенгрен, во соработка со Германска фондација. Експерт од Шведска ќе соработува со стручните служби од училиштето со цел постигнување по големи успеси. Наменски ќе биде за децата со пречки во развој во училиште, исто така ќе се опфатат сите деца што имат потреба за да се во оваа цензорна соба. Сензорната соба веќе во Европа се користи исто како една соба кај што се работи со децата за да можат повеќе да памтат, или ако се послаби во не на некој предмет како математика, англиски и така натаму, идат третмани добиваат во сензорните соби и резултатот има покажано за 80% подобар него што бил претходно. И ова школска програма значи му дозволува на секое дете, без разлика од која социјална гледна точка е, на секое дете да им се возможи да добијат третман тука и да се разгледа нивната ситуација, која дијагноза имат, и таа дијагноза што ја имат, да се намени третман што ќе може да се подобри, значи негов дијагнозата на ученикот. Имаме веќе вклучено еден стручњак што има работено 18 години од Шведска со деца во пречка, со пречка во развојо. И тој ќе дојди тука за обука да им поможи на наставниот кадар, за да може тој да им каже, значи, работи што се применуваат на европско ниво, да почнеме да ги применуваме во нашата соба. Родителите на децата кои ќе ја користат сензорната соба изразија благодарност до донаторите, како и до институциите кои овозможуваат реализација на вакви проекти. Мислам дека е навистина потребно да ја имаме и мислам дека е голема предност за училиштето, за кадарот тука што работи, за најмногу за дечињата, и морам да се заблагодарам на донаторите, Тумас и Марија Розенгрен, кои што ја поднесо иницијативата и го спроведове проект до крај, и поддршката од нормално ова училиште и сите тука што се задолжени. Бенефитот е што треба да ги развие нивните способности, треба да ги смири ако има потреба, и нормално стручниот кадар ќе си работи во согласност со нивните потреби, дијагнози, желби и така натаму. Ова не е прва донација на Росенгрен во ова училиште. Нивната соработка започнала уште во 2013 година, кога го почнале проектот да му се даде шанса на секое дете.